На 18.1.2014 година, владата на ВМРО-ДПМНЕ ја започна изградбата на новата зграда на Националната установа Турски театар Скопје. Во оваа убава и мултифункционална зграда, за 4 години требаше да се всели ансамблот на Турскиот театар. Овој прекрасен храм на уметноста има 10.000 квадратни метри корисна површина, голема и мала сцена, опремени со најмодерна сценска технологија, каде освен театарски претстави може да се изведуваат концерти на класична музика, исто така може да се проектираат и филмови. Овој културен храм на уметноста е извонреден центар за креирање и презентирање на разни културни манифестации. Но со доаѓањето на СДСМ на власт, запреа сите градежни активности и веќе 4 години нема никаква активност во објектот. Иако министерот со краток рок Алаѓозовски ветуваше продолжување на изградбата, остана само празно, лажно ветување, како и за сѐ останато за капиталните инвестиции во културата. Сѐ што се наложува да го спроведеме како законска обврска, ние ќе го спроведеме, односно имаме волја да го спроведеме, освен ако не сме, овај, оневозможени од технички или било какви други услови. СДСМ зградата ја остави да скапува во самиот центар на градот. Зградата е без никакво обезбедување, опасно по живот, јавен тоалет, дувло на наркоманија и проституција. Каква партија, таква власт, таква култура.